По два месеца пауза во Кочани е организирана првата венчавка во подрачната канцеларија на Управата за водење матични книги. Целата церемонија е изведена во вонредни услови, а на чинот присуствувале само младоженците, двајцата сведоци и матичарот, сите со заштитни маски. Од почетокот на вонредната состојба, веќе закажаните венчавки беа одложени. Во меѓувреме, имаше барања за венчавка на лицата кои поради остварување некакви законски права имаа потреба да склучат брак, па им дадовме приоритет. За оваа и за наредната недела веќе имаме евидентирано неколку пријави за венчавање и тие ќе бидат реализирани според распоредот што веќе се изготвува. Истакнуваат од Управата за водење матични книги Кочани. Ова е најдолг период досега без регистриран брак во Кочани досега, каде неделно се склучуваат најмалку по два брака. Просечно годишно во Кочани се склучуваат по околу 300 бракови, а од почетокот на оваа година досега имало само 40-тина венчавки.